Министерот за надворешни работи на Србија Ивица Дачич се пожали дека во Европската Унија трпат критики што го користат уставното име кога ѝ се обраќаат на Република Македонија. Тој во емисијата Кирилица нагласи дека Европската Унија, а посебно Грција, се лути поради тој факт, а Македонија за возврат гласа за прием на Косово во УНЕСКО. Pa znaš, nas upozoravaju iz Europske unije. Нас не предупредуваат во Европската Унија што го користиме терминот Република Македонија. Тоа е најголемата иронија. Имаме проблем во преговорите бидејќи велиме дека соработуваме со Народниот музеј на Република Македонија, а тие велат не може Македонија, туку бивша Југословенска Република Македонија. Ни удираат чврги за тоа. Грција се лути, ЕУ се лути, а Македонија гласа за Косово во УНЕСКО. Мислам дека само кај Србите има таква будалаштина. Glasa za Kosovo u UNESCO. Pa ja mislim da to samo kod Srba ima taka budalaština. Дачич е убеден дека во Македонија постои едно антисрпско расположение, но дека Србија е земја која најмалку ги оспорува работите кои на македонците им се многу важни, како што се име, идентитет и јазик. Капак на сѐ, вели Дачич, се заговара да се донесе резолуција во Собранието, каде од Србија се бара да биде означена како земја која извршила геноцид врз Албанците. Односите помеѓу Македонија и Србија се на принципот топло-ладно, а особено беа затегнати за време на настаните во македонскиот парламент на 27 април, каде беа забележани дипломати вработени во српската амбасада во Скопје. Обид за подобрување на односите имаше за време на посетата на премиерот Заев на Белград, каде беше истакнато дека двете земји ги врзува искрено пријателство и дека сите несогласувања и отворени прашања ќе се решаваат низ дијалог.